Значи, ако сакате ова е агендата. МО, заедно со првата детска амбасада Меѓаши, кој воќа потребата нова иницијатива и овозможија денешната конференција. Сега би сакала да ги повикам моите другари, најпрво Сара, потоа и Габриел, да ме поздрават. Музејот на Витана Сотме, като се башува като конференција, каде се не дето причинете танцува, дека ќе имаше тандертојни предбанем само да ми избрка ми е треваче на нивел локал. Сите ден да скиша дашо, че те поштајни панелиришен формат, через който се планира да фамилија към ОП, да рече зашто е да че амбасада стапаат да фамилијата Меѓаши, реците петнадцата шуешме, че сорите гледаме на като конференција, че зашто е музикална като иницијатива. Паќавани, шукарали ќе Марија присутни конференција, кој заедно ќе ги имаме баши. Ќе занимаме баши екути, текера пошукар там аеробаски чавинги по локално ниво. Ангедер Креирај, баро сесто и центровски баши паримарески ретай чавинги и кеди, но барабари ето чавинги амбасада Меѓаши, заведите од минутите тарија каја иницијативата е генѓаме шајсани текерија присутни конференција. Јака е конференција каде зорите лазди минсе комуненгири баши иновириве е шавенгоро тај терненгоро ко процеси комуненгири тај ленгоро тран коти со бајона. Пред да продолжиме понатаму, би сакала да нагласам дека толку на некој му потребен превод на македонски, албански или англиски јазик, заради вас има слушалки, слободно може да земете. Се надевам дека успеате да добиете пристап до агендата, без разлика дали во принтер или дигитална форма, за да може теком да го следите наставот и да знаете дека доколку имате некои прашања, слободно може да се обратите на мене или на другите волонтери кои ќе бидат од вашата лева или десна страна. Денешната агенда е исполнета со интересни и важни теми и дискусии, преку кои ќе се стекнеме со многу вредни искуства и знаења. Сите овде сме состанати за една цел: да споделиме идеи, да учиме едни од други, да го обогатиме нашето заедничко разбирање, но најважно е да создадеме најдобро место за растење за нас, децата. Конференцијата ќе се одвива во три главни дела. Најпрво ќе започнеме со првата сесија – градење општини посветени на децата, при која ќе имаме можност да слушнеме повеќе говорници кои ќе ни ги искажат своите гледишта на оваа тема, но најважно ќе слушнеме и мислење на младите, децата кои ќе ни го продолкуваат своето мислење на темата. Потоа ќе преминеме на втората сесија – учење од искуствата на Европската унија, каде што ќе научиме како европските земји спроведуваат општини по мерка на децата. Пократка сесија со прашања и одговори, каде што ќе добиете можност да си ги разјасните сите нејасноти, ќе придеме на една кратка кафе пауза. Како од крај на денешната средба ќе учествуваме во една поинтерактивна работилница, односно сесија 3 – примена на научените искуства, каде што секоја општина ќе има можност да ја изгради својата визија за општина по мерка на децата. Најпрво би сакала да ги представам, да ги повикам од публиката, госпоѓа Мари Мадлен Канелополу, раководителка на секторот во делегација на Европската унија, и Кристина Василевска, директорка на Центар за семејно и детско згрижување МОП Скопје, кој преку своите воведни говори ќе представа својата замисла за денешната конференција и своите ставови на дискутираната тема. Поведате.
почитувани панелисти, представници од улице, подземја, вајаки од Европската унија, почитувани градоначалници, почитувани присутни гости, партнери, почитувани деца и млади пред се. Навистина ме представува често што тука денеска да поддржите нашата иницијатива и нашите напори за креирање на места кои децата и младите би растели и се развивали. Нашата заедничка посветеност на оваа иницијатива за заштита и надградување на правата на децата е доказ за нашето колективно верување во иднина, каде што децата и младите ќе бидат слушнати, негувани и вреднувани во средини кои се дизајнирани баш за нивната благосостојба. Сигурна сум дека денешниот настан ќе биде исполнен со инспирација и со идеи и ќе резултира со конкретни договори и акции, и конференцијата ќе биде извор на нови знаења и на нови партнерства во меѓу. Со здружување и канализирање на нашата колективна експертиза, креативност и решителност, ние тргнуваме на пат за оформување на едни урбани средини и простори кои што ќе дадат приоритет на потребите, аспирациите, среќата на нашите најмлади граѓани. Децата и младите заслужуваат простор каде што можат да растат и да се развиват, но можност да учествуваат во процесите на донесување одлуки. Нашата иницијатива баш има за цел да воспостави такви простори и да овозможи гласот на децата да биде слушнат и да биде земен во предвид. Само со обединети напори можеме да создадеме градови кои се подобни за децата, каде што децата би се чувствували безбедни, поддржани и вклучени. Вклучувањето на децата во донесувањето одлуки на локално ниво не е само прашање на етика, тоа е неопходно за едно демократско општество. Станува збор за негување на едно одговорно граѓанство, уште од мали нозе, вследувајќи кај нашите најмлади разбирање дека нивните мислења всушност е важни и дека нивната улога е инкорпоративна и интегративна улога има во обликувањето на нивната околина и политиките кои што ги управуваат. Градовите погодни за деца поттикнуваат чувство на припадност. Обезбедуваат простор каде што децата можат слободно да играат, да учат и да комуницираат со нивните врсници и возрастни во нивната заедница. Создавањето на поддржувачка средина за остварување на правата на децата бара соработка и бара партнерство. Тоа не е задача само која што може да ја постигне еден поединец или една организација. Всушност владата, граѓанското општество, семејството, заедницата, сите заедно рака под рака мора да работат за да создадат еден поддржувачки екосистем. Мораме да градиме мостови на разбирање и соработка, да ги споделиме нашите најдобри практики и да се залагаме за политики кои што им дават приоритет на правата на децата. Денешната конференција всушност представува одлична можност за поттикнување на овие партнерства и за споделување на заеднички визии и за заеднички заложби. И за крај, напредувањето на правата на децата би било невозможно без да се земат во предвид нивните ставови, нивните мислења, перспективи, нивните искуства. Децата и младите всушност не се само пасивни приматели на грижа и на нега, туку се активни агенти во нивните животи и имаат право да учествуваат во одлуките што ги засекаат нив и нивниот живот. Нашата должност е всушност да обезбедиме такви платформи каде што тие ќе може слободно да се изразат. За да ги направиме вистинските чекови, ние возрастните би требало да бидеме отворени и да ги слушнеме нивните мислења и активно да ги поддекнуваме, да ги споделуваат со нас проблемите со кои што се соочуваат и промените кои што сакаат да ги видат околу нив. Само на овој начин може да се постигне резултати кои се релевантни за децата и ќе доведат до креирање на услови во кои тие ќе живеат здрави, сигурни, среќни и поддржувани. Ви благодарам уште еднашка на присуството и се надевам дека ќе имате одлично искуство и можност за соработка и градење на нови идеи, како што спомна. Ви посакувам пријатен ден на сите. За малце на англиски ќе продолжам. Почитувана Канелополо, представничка од Видео, од
од Европска делегација, почитувани панелисти, представници од улице, подземја, влајки од Европската унија, почитувани градоначалници, почитувани присутни гости, партнери, почитувани деца и млади пред се. Навистина ме представува чест што сте тука денеска да поддржите нашата иницијатива и нашите напори за креирање на места кои децата и младите би растели и се развиват. Нашата заедничка посветеност на оваа иницијатива за заштита и надобивање на правата на децата е доказ за нашето колективно верување во иднина, каде што децата и младите ќе бидат слушнати, негувани и вреднувани во средини кои се дизајнирани баш за нивната благосостојба. Сигурна сум дека денешниот настан ќе биде исполнен со инспирација и со идеи и ќе резултира со конкретни договори и акции, и конференцијата ќе биде извор на нови знаења и на нови партнерства во нејна. Со здружување и канализирање на нашата колективна експертиза, креативност и решителност, ние тргнуваме на пат за оформување на едни урбани средини и простори кои што ќе дадат приоритет на потребите, аспирациите, среќата на нашите најмлади граѓани. Децата и младите заслужуваат простор каде што можат да растат и да се развиват, но можност да учествуваат во процесите на донесување одлуки. Нашата иницијатива баш има за цел да воспостави такви простори и да овозможи гласот на децата да биде слушнат и да биде земен во предвид. Само со обединети напори можеме да создадеме градови кои се подобни за децата, каде што децата би се чувствували безбедни, поддржани и вклучени. Вклучувањето на децата во донесувањето одлуки на локално ниво не е само прашање на етика, тоа е неопходно за едно демократско општество. Станува збор за негување на едно одговорно граѓанство, уште од мали нозе, вследувајќи кај нашите најмлади разбирање дека нивните мислења всушност е важни и дека нивната улога е инкорпоративна и интегративна улога има во обликувањето на нивната околина и политиките кои што ги управуваат. Градовите погодни за деца поттикнуваат чувство на припадност. Обезбедуваат простор каде што децата можат слободно да играат, да учат и да комуницираат со нивните врсници и возрастни во нивната заедница. Создавањето на поддржувачка средина за остварување на правата на децата бара соработка и бара партнерство. Тоа не е задача само која што може да ја постигне еден поединец или една организација. Всушност владата, граѓанското општество, семејството, заедницата, сите заедно рака под рака мора да работат за да создадат еден поддржувачки екосистем. Мораме да градиме мостови на разбирање и соработка, да ги споделиме нашите најдобри практики и да се залагаме за политики кои што им дават приоритет на правата на децата. Денешната конференција всушност представува одлична можност за поттикнување на овие партнерства и за споделување на заеднички визии и за заеднички заложби. И за крај, напредувањето на правата на децата би било невозможно без да се земат во предвид нивните ставови, нивните мислења, перспективи, нивните искуства. Децата и младите всушност не се само пасивни приматели на грижа и на нега, туку се активни агенти во нивните животи и имаат право да учествуваат во одлуките што ги засекаат нив и нивниот живот. Нашата должност е всушност да обезбедиме такви платформи, каде што тие ќе може слободно да се изразат. За да ги направиме вистинските чекори, ние возрастните би требало да бидеме отворени и да ги слушниме нивните мислења и активно да ги поддекнуваме, да ги споделуваат со нас проблемите со кои што се соочуваат и промените кои што сакаат да ги видат околу нив. Само на овој начин може да се постигне резултати кои се релевантни за децата и ќе доведат до креирање на услови во кои тие ќе живеат здрави, сигурни, среќни и поддржувани. Ви благодарам уште еднашка на присуството и се надевам дека ќе имате одлично искуство и можност за соработка и градење на нови идеи, како што спомнали. Го сакувам пријатен ден на сите. На нас, децата. Ја нагласи Надежда дека преку денешната конференција ќе успееме да создадеме општини во кои што децата ќе може да ги уживаат своите права.
При тоа голема благодарност на господјата Кристина Василевска, која што градење општини посветени на децата. Би сакала да ги поканам говорниците за оваа сесија, Матеја Чанкуловска, Драги Смијанац, Патриција Деџовани, Саша Јовановски, Миле Петков, доктор Ангелка Кескинова и Димитар Гргиев да пристапат на бината. Презентација. Место за растење, општини посветени на децата. Ја поканувам Матеја Чанкуловска, средношколка во средното во училиште Никола Карев и волонтерка во првата детска амбасада во светот Мегаши, да ни ги представи своите размислувања во однос на оваа тема. Добар ден и од мене. Чест ми е задоволство да ја отворам оваа дебатна сесија на тема градење општини посветени на децата. Најпред би сакала да се заблагодарам на Европската унија, која одвои финансии и организираше овој проект и да даде финансиска поддршка. Јас најпред би започнала со имплементаторите на овој проект, па би сакала да ве запознам со првата детска амбасада во светот, Мегаши, која што е основана на 29 април 1992 година, која што има за визија поправен свет за секој дете, а мисија е да ги заштити правата на децата, да направи убаво општество во кое што тие може да растат и се развиваат. Како втори имплементатор на овој проект, да би сакала да ве запознам со тоа. Тоа е Центарот за семејно и детско обгрижување, која што е основана во 2017 година во Скопје и се држи на правилата кои што ги имала МОК во Грција, која што МОК во Грција е една од најстарите организации во Европа. Од кога го почнавме овој проект и почетоците на овој проект, имавме една општа цел за овој проект, а тоа е да ги имплементираме децата повеќе во локалните власти, да се слуша повеќе нивниот глас и да можеме да ги разбереме повеќе и нивните потреби. Многу сум среќна што можам да потенцирам дека имаме и други партнери кои што ни помогнаа во реализација на овој проект, а тоа е организацијата СЕЛС и исто така 5 општини со кои што направивме партнерство. Од таму извадивме образован кадар кој што ќе имира начин на образование. Исто така, некои од општините со кои што направивме партнерство се општините Кисела вода, Дебар, Костивар, Винц и Телес. Од овие 5 општини извлековме млади, односно деца на возраст од 3 до 18 години, кои што беа многу заинтересирани за овој проект и има голямо учество во истиот. Како што напоменав претходно, имаме една цел, а за остварување на таа цел имаме неколку пакет активности, односно 4 пакет активности, а тоа се јакнење на капацитетите, локалните стратегии за детските права, платформа за мониторинг на детските права, подигнување на свеста за детските права. Нема да станеме само на нашите говорувања од власти, локалните власти, туку имаме и неколку точки кои што ние ги изведовме и кои што работевме додека се спремавме за овој проект, па јас би споменала неколку од нив, а тоа се избор на ученици, кои што напоменав од овие 5 општини кои што ги потенцирав претходно. Изработивме веб страници на кои што направивме промоција на овој проект. Исто така направивме промоција и преку социјалните медиуми. Организиравме фокус групи и инфосекции, кои што ги организиравме во најчесто во другите општини, за да видиме тие како живеат, како децата таму функционираат, за да можеме да направиме проект кој што ќе го зафати целата територија на Република Македонија. И сакам да потенцирам дека имавме многу добра комуникација со нашите партнери и чест ми е задоволство што можевме да работиме со нив. И за крај можам да кажам дека најголемата пречка за младеж
е тоа што ние, децата и младите, преземаме водство за основање на и обlikување на светот околу нас. Сега ние ќе зборуваме, а те ќе слушат. Голяма благодарност на Матеја, која успеа да ги истакне организациите кои се должени за нивната улога во денешниот проект и при тоа ги истакна спроведените активности до сега кои што биле спроведени за реализација на овој проект. Сега би сакала да го представам Драги Змијанец, председател на првата детска амбасада во светот Мегаши, да ни објасни важноста на учеството на децата и нивното влијание врз процесот до распоставување одлуки. Амбасада во светот Мегаши постои 31 година и 6 месеци. Тие 31 години и 6 месеци бројни активности сме биле подршка да се слушне гласот на децата, да се само застапуваат и да ги детектираат проблемите, да ги посочат до институциите и да бараат за тоа одговорност и решавање. Ќе почнам. Македонија е една од ретките земји каде што два пати децата доставувале извештај подготвено деца за состојбата со правата на децата и го бранеле истинот пред комитетот, членовите на комитетот за правата на детето. Првиот пат во живо, во Женева, вториот пат онлайн поради пандемијата и некои од нив се и тука. Поздрав до сите што се дојдени и што ги застапуваат децата и нивните права. Това не е се. Има тука говорници кои учествуваат во подготовка на стратегијата од град Скопје, што имаме представници од град Скопје. Значи стратегијата е готова на град Скопје и сега што се случува? Град Скопје дава финанси за се подготви стратегијата, ние учествуваме во подготовка на стратегијата, децата беа активни учесници во истата, дори правевме симулации, што се очекува од началникот и председател на советот и советниците. Стратегијата е заглавена во ФИОК. Не е можно да почекаме уште не знам колку време, ако не, идеме со одредени акции, може би кирил акции, со транспаренти пред градот Скопје, бараме стратегијата да се спроведе. Така се договориме? Ете го детскиот активизам. Значи, не само да учествуваат, не само да се самозастапуваат, не само гласно да говорат, туку и да преземат иницијативи и активности. Тесна, Игор, до вас упатена стратегијата. Идеме понатаму. Имаме соработка со многу општини. Ние неколку пати сме ја замениле законодавната власт во неколку општини, каде што децата претходно работилнички подготвувале што се им треба во градот каде што живеат, за градоначалникот да ги исполни нивните ветувања. И замислете, ги предупредуваме сите градоначалници дека сето тоа ќе биде снимено и дека ќе биде објавено на нашите социјални мрежи и тие се согласуваат. Несвесни или свесни, не знам, многу љубат камери, дека тоа ние ќе го потребиме за притисок. Така се случи и со градоначалникот поранеше на Деница, така се случи со актуелниот градоначалник Тото Евар, така се случи и со поранешниот градоначалник Зигова. Сите материјали се документирани. Децата бараат осветлување, бараат инфраструктура, бараат во некои градови театар, бараат кино, бараат велосипедски пакети, бараат заштита од улични кучиња. Сите можни барања им се доставени. Ама политичарите ветуваат, ама тешко спогодуваат. Една јавна критика за сите политичари. Ако се залагаат за правата на децата, не треба само 20 ноември да го одбележуваат светскиот ден на детето, а и дури да ни го узурпираат тој ден, кога сите се сликаат, демек многу ги сакаат децата и се залагаат за децата, туку треба напорно да работат 365 дена. Спротивно на избори, ако не децата, нивните родители ги санкционираат и ги казват, нема да им доверат мандати да ги имате. Благодарам. Ја представивте улогата на Мегаши за борбата за детските права. Ги истакнавте трудовите кои што децата ги вложуваат за градба и реализација на детските амбиции и иницијативи, но за жал без никаков крајен резултат. Сега би сакала да го поканам нашиот следен говорник, Господја Патриција Ди Джовани, представник на УНИЦЕФ во Република Северна Македонија, да ни
ги објасни процесот и значењето на создавање општини кои ќе бидат посветени на децата. Colleagues, and especially young people, that are taking the lead. I do have a speech, so I will try and make it as interesting as possible. I know sometimes, yes, it's good that we explain things, but I think sometimes we underestimate how much kids already know and young people already know. I'm really pleased to be part of this session. I also want to recognise our colleagues from other European countries that are here, and what a great example of that European cooperation in this country as well. So I'm excited to be here with the diverse participants that I've mentioned, and particularly to discuss what we call child-friendly municipalities. It's what we call child-friendly cities. It's been a program that we've had for quite some time, and it's where every child grows up in an environment where they feel safe, where they have access to basic services, clean air and water, can play, can learn, can grow, and where their voices are heard and it matters, and I think your last point is important. I think what I want to say also is not just their parents want to vote for them, but the kids are not too far behind voting themselves, right? So in the next couple of years, the kids themselves will not vote. And it's something that I often talk about with young people, is that the power of young people is not about tomorrow. They are not the leaders of tomorrow. Look at these guys, they're the leaders of today. Right? Sometimes I'm a bit youth participatory as well from the stage. It's not going to be about what UNICEF can provide, though I'm going to tell you a few of the projects that we do have, but it's not about what UNICEF can provide. We've had, I want to also tell you some statistics. 6 out of 10 young people in this country believe they don't have any impact on the way that authorities work. And 85% reported that they are not consulted. That's a lot. That's the majority. To address the challenge, I think we've all heard about the 2020 law on youth participation and youth policies, which mandated local governments to create effective local councils. So far, only 19 out of 81 have youth councils. 19 out of 81. Now, maths was never my good subject, but that's not what, even a third. So let's continue to really create that space in the municipalities. We as UNICEF, launched an app called YouReport. I hope you've all downloaded it. If you haven't, we'll let you know about it. Where we have asked young people on various topics what's important to them. And we use that information to advocate with the policymakers, with the ministers and with government. There are currently over 1,000 new reporters, as we call them, and that's not a majority of young people in the country. And so far we've consulted on topics such as climate change, online safety, which is very important, cyberbullying, youth participation, and many others. YouReport was also used as a major way of getting young people to participate and give their opinions on the National Youth Strategy, which was just launched this year, between 2023 and 2027, the youth strategy. 2 years ago, UNICEF had a partnership with the Office of the President Petar Pavlowski to launch the National Youth Consultation Process, which identified the very important issues for young people in the country, particularly following the COVID-19 pandemic, which was traumatic for all of us, by the way. Some of us are still getting over the trauma. Over 700 young people were engaged, and what we did was we had a youth call to action, and we presented that later on, the outcomes of that, on World Children's Day with mayors, parliamentarians, and other decision makers. We also, mayors and local councils, can work to ensure that public transport is accessible, sidewalks and public spaces are adapted to wheelchair users, and the visually impaired and all services, institutions and residential buildings are accessible to all children. Environment and climate change is something that many people consistently say is important to them. And we do have a program that is looking at air
but also consulting young people in solutions for climate change which are locally developed by young people and implemented. With the Agency for Youth and Sport, young people are being involved with us in having decision-making on environmental policies and measures. I want to finish with a story that I think those of us from North Macedonia may remember. When we started the optimisation project, I was meeting with different mayors. But this was about 18 months ago, 2 years ago, when we were about to go into the energy crisis. And there were many mayors who were saying that to save on energy prices, they would close down schools. To save on energy prices, they would close down schools. So I said with my team, when we meet with the mayors, I'd like to advocate that they don't close down schools. This should be the first thing that mayors don't do. Especially for poor children, they would go home to cold houses. But also after COVID-19, we also had so much educational loss that we couldn't afford to close down schools. And when I was talking to some of the mayors, you know what one of them said, and I'm glad he's one of the mayors that you mentioned, that with the cost of the savings from his budget, he had solarized all the schools in his area, and therefore there was no problems about keeping the school going. And this is what the child-friendly cities is about. Let's continue to keep children at the core of all of our policy making, and not look to funding from the EU, not look to funding from the UNICEF, but optimise the budgets that we have and make all of it, not just the education budget, about making the community more child-friendly. I like that story because it also makes the mayors and local councils can work to ensure that public transport is accessible, sidewalks and public spaces are adapted to wheelchair users, and the visually impaired and all services, institutions and residential buildings are accessible to all children. Environment and climate change is something that many people consistently say is important to them. And we do have a program that is looking at air pollution, but also consulting young people in solutions for climate change which are locally developed by young people and implemented. With the Agency for Youth and Sport, young people are being involved with us in having decision-making on environmental policies and measures. I want to finish with a story that I think those of us from North Macedonia may remember. When we started the optimisation project, I was meeting with different mayors. But this was about 18 months ago, 2 years ago, when we were about to go into the energy crisis. And there were many mayors who were saying that to save on energy prices, they would close down schools. To save on energy prices, they would close down schools. So I said with my team, when we meet with the mayors, I'd like to advocate that they don't close down schools. This should be the first thing that mayors don't do. Especially for poor children, they would go home to cold houses. But also after COVID-19, we also had so much educational loss that we couldn't afford to close down schools. And when I was talking to some of the mayors, you know what one of them said, and I'm glad he's one of the mayors that you mentioned, that with the cost of the savings from his budget, he had solarized all the schools in his area, and therefore there was no problems about keeping the school going. And this is what the child-friendly cities is about. Let's continue to keep children at the core of all of our policy making, and not look to funding from the EU, not look to funding from the UNICEF, but optimise the budgets that we have and make all of it, not just the education budget, about making the community more child-friendly. I like that story because it also makes the community a lot more... Голема благодарност на госпожата Патриция Дежавани, која преку својот интересен говор и ги представи активностите на улица при подигнување и утврдување на свеста кај младите. Колку се тие всушност способни и могли. Ни го истакна главниот заклучок кој што го стегнале при своите активности, односно колку децата сметаат дека немаат никакво влијание врз активностите на локалните власти. А тоа е сосема спротивно од она што го правиме денес тука. Општини по мерка на децата. Општини во кои децата учествуваат и ги уживаат своите права. На крајот се одговор го заврши со интересен пример, преку кој што ја укажа моќта на општините самостојно да создадат општини по мерка на децата, но само доколку тие имаат воља. Сега би сакала да предам на нашиот следен говорник, господин Саша Јовановски,
Советник за образование во кабинетот на градоначалникот на Кисела Вода, кој преку своето истргување ќе ни ја представи улогата на локалните власти во заеднувањето на правата на децата. Доверете. Почитувани гости и модератори, јас вака поттикнат од говорот на председателот Смијанац и од представникот на УНИЦЕФ, ќе зборувам денеска за делата, односно за конкретните проекти што ги има преземено општина Кисела Вода. Ги има многу, драго ми е што ќе бидам дел од сето ова, да можам накусно да ги објаснам проектите што ги правиме, а се во интерес на децата, а делот за функционирањето на демократијата во училиштата и во предучилишното образование ќе го оставам на колегите и на учениците кои што се тука денеска, тие да си го кажат од мигњадом, за да не искачи дека сугерираме нешто во тој дел, бидејќи сметам дека навистина сме достигнати до едно високо ниво на функционална демократија, каде што ги слушаме сите граѓани, особено учениците. Ќе започнам од предучилишното образование, мотивирано говорот на представникот на УНИЦЕФ. Драго ми е да кажам дека стигнавме до една бројка од 50 на дечиња уште кои што ни чекаат на листа на чекање во Кисела Вода, ја имавме преку 600. Следовме како локална самоуправа, за кој се очекуваме да отпочне со градба и третата градинка во мандатот на градоначалникот, која што ќе се отвори, со што уште од предучилишното образование ги поставуваме темелите на детските права во општината, бидејќи секој дете има право да биде фузирано во образовниот систем, а при најдобро почнува од предучилишното образование. Како следна тенденција ќе ни биде намалување на бројот на децата во групите, за да може да се даде поквалитетен во образованието. Ние како општина партиципираме и со преку 25 милиони динари годишно со вработување на кадар кој што работи во групите, со што ја покажуваме нашата сериозна посветеност на предучилишното образование. Сега ќе можам да се обрнам на сегментот на основно училиште, тоа се основни училишта кои што се во ингеренција на општината. Ќе кажам неколку капитални проекти кои што течат веќе во овој период и низ тие проекти ќе објаснам како ние градиме општина во мерка на сите ученици. Ќе почнам со проектите 8 спортско-рекреативни центри изградени, каде што опфаќаат игралишта со вештачка трева, баскет игралишта, одбојкарски игралишта, најголем дел од нив сместени во рамките на училиштата, кои што се отворени 24 часа за сите граѓани, односно не се дадени за сување, туку се постојано достапни, а да е се со цел да ги извлечеме децата од домовите, односно да излезат надвор во реалниот свет, каде што се градат оние социјални карактеристики кои што им требаат понатака во животот. Градиме, речиси во секој училиште изградивме и сензорна соба, девојде ќе објавиме изградба на сензорна соба. Ги представи гранците иницијативите кои ги презема општина Кисела Вода при поставување на темелите на детските права. Проектите за подобрување на ресурсите кои што ги уживаат децата, како и подобрување на целокупниот квалитет на живот на децата од секој аспект. Сега би сакала да го поканам нашиот следен говорник, господин Миле Петков, градоначалник на општината Виница, кој ќе ни го представи значењето на локалните власти посветени на децата, односно во општината Виница. Повелете. Почитувани високи представници од делегацијата на Европската унија, УНИЦЕФ, меѓународни партнери и соработници, почитувани наши пријатни партнери, прва детска амбасада на Светот Меѓеши и организацијата Центар за семејно и детско преживување и каму.
почитувани гости, посакувам успешен конференцијски ден. Особено чест ми представува како градоначалник на Виница да се обртам во улога на панелисти на Меѓународната конференција Креирај, твоето место за растење со цел размена на искуства и учење. Општина Виница има визија да биде место посветено на децата, планирано, интегрирано и заедно, со нивно активно учество, а со поддршка на општински тим составен од советници, општински службеници, стручни служби во училиштата, наставници, професори, воспитувачи и негователи. Општина Виница се наоѓа во центарот на Источна Македонија, економски развиена, со 16.750 жители, од кои резидентни се 14.473, останатите се диаспора. Освен македонци има роми 756, турци 233, власи 97, срби 25 и албанци 14. На видеопрезентацијата подготвена од мојот тим и тимовите на училиштата, детската градинка и компанијата Млад Прогрес ќе имате можност визуелно да се запознаете до каде се состојањето на општина померка на децата. Како општина се трудиме што почесто да го слушаме гласот на децата и на младите, бидејќи успехот е сигурен само кога влијанието се случува во градење на односи, партнерство и координација помеѓу децата и помислувачите на одлуки. Општинските службеници во одделението за јавни дејности, образование и меѓународна соработка се секогаш достапни за консултации, идеи, барања, менторство и развивање на волонтеризмот, креативност и децата и младите. Соработката на општината со сите засегнати страни со цел градење на општина померка на децата се трудиме да биде на високо ниво, каде сите заедно и младите и институциите комуницираме, соработуваме и споделуваме добри пракси и идеи за учество на децата во разни области. Со бизнес секторот неуспешна и континуирана соработка имаме со општествено и одговорната светски позната компанија Млад Прогрес, во која постојано се организираат посети на деца од нашите училишта и детската градинка, каде преку практични и едукативни работилници се учат како се подготвуваат сладките производи на винчини и преку пракса се стекнуваат со здрави животни навики. Децата преку своји представници од училишниот парламент имаат средби со мене како градоначалник 2 пати годишно, каде разговараме за нивното работење и активности, како и за поддршка од општината и можности за волонтерски акции. Повеќе пати во текот на годината, мојот кабинет посетува деца, ученици и одблизу се запознаваат со работата на градоначалникот на локалната самоуправа. За децата со посебни потреби во општината има дневен центар и да обезбедува сите потребни услови за згрижување, учење, игра и дружење, а општината континуирано финансиски да поддржува едукативните работилници, екскурзии и меѓуопштински соработи. Општина Виница вложува во објектите за згрижување на деца од училишна возраст, одеднакво во градот и руралните средини, истибање на платите средино, бидејќи секој дете заслужува ист третман и можности. Детската градинка во Виница во последните неколку години е вклучена во Еразмус проекти со градинки во Турција, Грција, Естонија и Полска, финансирани од Европската унија, преку кои и едуцира и учи во размена на искуства.
us to share our experience, but to learn a lot from all of you. Dimitar, you are the inspiration, you are our hope, and you gave us a lot of strength to keep on all this big effort. Thank you. Well, I'm a social scientist in the municipality of Katerini. I'm a coordinator of the Roma branch of the municipality. And well, our kids study in the municipality of Katerini since November 2022, when we signed the CSCI MOU. We have engaged with 1,400 primary education students and 200 high school students using the tools provided by UNICEF Greece. The municipality of Katerini has also implemented actions aimed at upgrading inclusive education, combating forms of violence, bullying, as well as ensuring equal access to quality education for all children without exception. Participation of Roma students in education has been enhanced. All Roma children are enrolled in various schools in the city, with dropout rates decreasing every year. About Park Festival, I want to talk to you about this. In my city, in the center of the city, we have a big park, about 52 acres. And every year we implement the park. Well, this year in May, for 5 days, we were there, and over 1,000 children visited. Службеник за застапување и правата на детето, Австријски национален комитет за УНИЦЕФ, Виена, Австрија. Here we go. A very warm welcome also from our side. Many thanks for the invitation to this international conference. Of course, it's also a great pleasure to have so many young, active citizens here, also as participants of this conference. My name is Julia Bögerbauer. I'm working as an advocacy and child rights officer at UNICEF Austria, and together with Elisabeth Wenzel from the Familie- and Beruf Management GmbH, which is our cooperation partner in implementing the Family and Child-Friendly Communities program in Austria, we will introduce the program to you today. Before we start with all the details about the program, I would like to say some short facts about Austria. As you may know, Austria is a landlocked country in Central Europe, in the middle of the Alps. We have a total population currently of 9.1 million inhabitants, and 18% of our inhabitants are younger than 18 years, so they are children according to the Convention on the Rights of the Child. Who do we address with our program? In Austria we have 2,093 municipalities, and they vary in size. So our largest municipality is the city of Vienna with almost 2 million inhabitants, and our smallest municipality is Kreiraј, which is in the middle of the Alps with only 40 inhabitants. And the average number of inhabitants per municipality is around 4,300. So what will we tell you about in the next 25 minutes? I will first say some words about UNICEF Austria. Then I will hand over to Elisabeth Wenzel, who will introduce you to the organization Familie- and Beruf Management GmbH. She will translate that to you afterwards.
Then she will tell you something about the program Family Friendly Community, which has been existing longer than the Child Friendly Community Initiative in Austria, which I will tell you more about. And in the end, we have brought some good practice examples from 2 Austrian municipalities that are already implementing the program for a couple of years. So you have already heard some facts about UNICEF today and have already had speeches from the representative from North Macedonia and also Greece. Maybe some short facts. What does the name UNICEF stand for? It stands for United Nations International Children's Fund. The global organization was founded in 1946 by the United Nations General Assembly, and in 1989 the Convention on the Rights of the Child was passed by the UN member states, and this currently is the basis, the foundation of our work. UNICEF works for every child in more than 100 countries and territories, and we are funded. Society who has to find solutions for a better family-friendly Austria all over Austria. So we are owned by the Republic of Austria. We are a private organization, and right now the Federal Chancellor is our reporting institution, because our family ministry, she is in the Federal Chancellor of the Republic of Austria. But this can change every 2-3 years, whatever election results do, or is the result of it. So it's very important that we don't change by every election. We are an organization who can work almost without any troubles, whatever happens around us. And this is just an overview of our partners. For today, our most important partner is UNICEF. Since the last 10 years, we kind of merged these 2 programs, and we are quite proud of that. I had a good evening yesterday and found out that this is a really European good practice. Another maybe important information for us is that we kind of collaborate with the community of all municipalities in Austria. So they help us to get in touch with all the different municipalities, because it's not usual that the government from Vienna works with every one of the 2,093 municipalities. You have to find cooperation, and this is in our context. This österreichische Gemeindebund, I don't know how to translate it, but it's the community of all municipalities in Austria. Да ни покажат како функционира организацијата UNICEF во Австрија, заедно со другите австрийски заедници посветени на семејството и за децата. При тоа преку визуелен начин ни ги покажаат тековните активности и проекти кои што ги имаат овие организации и ја нагласија важноста на вклучувањето на семејството. За да се предизвика промена во животот на децата, неопходно е подигнување на свеста на ниво на целото семејство. Сега би сакала да го поканам нашиот последен говорник за оваа втора сесија, по која што ќе преминеме на сесија со прашање, така да добиваме да некоја прашање стрпете. Ја поканувам господјата Хајке Сатвамајер, координатор за иницијативата за заедници посветени на децата, град Крефелд, Германија, која ќе ни ја зад при втората сесија преку објаснување на целите и предизвиците кои не идуваат при спроведување на правата на децата во локалните структури и проекти. To this international conference, Place to Grow Child-Friendly Municipalities, and especially Christina, thank you for arranging everything, and to all the others who were responsible. Unfortunately, my boss, the leader of the Office of Community Work, she can't be here, but she sends greetings to you. I work as a coordinator for the child-friendly municipality Kreiraј, which is next to Cologne. I don't know if you ever heard of Cologne, probably some of you. And my previous job, I worked in a small village in Brandenburg, next to Berlin, as a child abuse commissioner.
was to promote children's participation in the administration. For example, I asked teenagers about the wishes and demands for mobility management and reached out to the mobility planner. I worked in collaboration with the mayor, but as you certainly already know, it's sometimes not easy for teenagers, and it was also not easy for me to convince the local administrative committee, since it means that you sometimes, how can I switch? It means that you sometimes have to share power, and that you trust children that they really come up, or teenagers come up with reasonable solutions. Yeah, and right now I work in the community work office, and we provide support, especially in disadvantaged districts, at the local level through neighborhood work, mediation, and we coordinate employment, including certain. It's also associated with a changed view of childhood. As you can see, this picture is from Nuremberg, and in older days, like Middle Ages, children were often seen as little adults, and they were not affording rights given because they said, oh, they are lacking of rationality and they don't have the competences to decide things. And nowadays, the concept of children and teenagers changed. We see children now as a social actor. Childhood is an independent stage of life. And children and teenagers are actively constructing their experiences. And we say children, young people, are capable of providing expert testimony. Голема благодарност на госпожа Ајке Тафелмајер, која што преку оваа презентација успеа да ни покаже како локалните власти во Австрија ги поставуваат почетоците на спроведување на проектот Општини померка за децата. При тоа, преку оваа прекрасна презентација и преку сликичките успеа да не долови атмосферата која што ја имаат децата на овие работилници во кои што се имаат улога на активни граѓани. Сега би сакала да ја затворам оваа втора сесија, во која што успеавме да научиме како европските земји спроведуваат општини померка за децата, и би сакала да ве охрабрам сите кои што имате прашања, слободно да ги поставите во наредните неколку минути. What has been the biggest hardship so far, and what do you think our authorities here in Macedonia should avoid while implementing and coming up with the projects that we've talked about here? Thank you. Thank you, Peter. Very good question. And I have three main points on what to avoid and on some of the. Can you hear me, right? Yes. And some of the lessons learned from the difficulties that we have been facing. I think Elizabeth mentioned the role of elections and politics, right? So both the CMOP and all the partners and the municipalities, when they sign up for the Child-Friendly Cities Initiative here in North Macedonia, but also like in Greece, we have to keep in mind, that maybe in 4 years or in 3 years, the municipal authorities will change. And this has an effect in terms of, not that the project will fall through the cracks. This I'm not worried about, because it's a formal commitment that we have an MOU that we have signed with the municipality, not with a specific party or government. But there may be a transitional period where you have some delays. So, for example, in Greece, now we had national elections and 2 rounds of local elections this year. And out of the 12 municipalities that are in the Child-Friendly Cities program, 8 have changed the local authority. And the new mayors will take over in January. So from now until January, we have a transitional period where the old administration is wrapping up
the new administration hasn't started yet, and then we have to factor in at least 3 months from January to March, where we have to travel to all these municipalities, meet the new mayors and vice mayors, and all the new cabinet, explain what the program is about, again, reaffirm their commitment, and then start or continue where we had left from. So yes, this is a practical and political challenge that I think we all have to take into account when we initiate the project. And I'm being very honest and frank about this in front of all of you, because I think it's important to keep it in mind and to have a plan A, a plan B, how we will proceed, and also be prepared to face delays. I know when we operate with donor funding, it's not always easy to justify a delay, but maybe if we design a project and we submit a funding proposal and we know that there is going to be local elections in 1 or 2 years during the duration of the project, let's factor this in the project work plan. One of the risk management mechanisms that we have implemented is that we are, when municipal governments sign the MOU with UNICEF, we encourage them to appoint a focal point from an elected or appointed person, so a vice mayor that is in charge of a specific portfolio, or maybe the advisor of the mayor, because this helps us with the liaison between the mayor's cabinet and the implementing actors. And a second focal point that is a civil servant, like Katerina, a civil servant that will stay in the municipality regardless of what happens with the election results. And we need these two people to work hand in hand during the project duration to ensure the sustainability and continuation of the project. So this is one of the challenges, and also some ideas on how to overcome them. Then another challenge for us, and I think Heike mentioned it also, is how to keep the young people engaged, you know, because we talk about the importance of listening to children's voices and of including children and young people in the decision making, but I think from my experience as a youth engagement officer for the last 2 years in Greece, young people don't really realize, and children don't really realize the importance of it. So I give you an example. On Friday, when I'm going back to Athens, I will be organizing a consultation with young people. Out of the 30 young people that we have approached, only 7 have accepted to come to the consultation. So how can you actually bring the young people and make them engaged and continue being engaged? This is a challenge. I still haven't found the answer.